Kolekcija Stefani, modno studio Anastasija. Kristina, graciozata Kristina! Inako moram da vi kažem deka modniot kreator Anastasija za prv pat vo svojata kreatorska karijera pravi kostim na kapenje i rezultatot je očekljiden. Vidite ova ubavina. Viktorija, dragi moji, Viktorija! Evo defileto, aplauz! Pa ovo ne je kostim za kapenje, ovo je super kostim za kapenje! Kolekcija Stefani, modno studio, Anastasija! Šuvo peći tomceto. Ovije ne se dvodelni, ovije se trodelni kostimi za kapenje. Kosa! Kosa! Samo Ricky Martin i ja si imam evakvi ženski pokraj nas. Hop! Yes! Hello!
jasno je što sam rekao. Yes. Auf Wiedersehen. Goodbye. Ciao. Do svidanja. Do viđenja. Do gledanje. A sega je Žuli. Žuli poveli. Сите модели што ќе ги видите оваа вечер се изработени во модниот салон Pretty House во собственост на госпоѓа Рада Наумовска. Е, ова чудо не сте го виделе. Hello! Опа, тамо е вода! Стој! Ке се издавите, ке се подавите! Ваму, ваму! Облечени во водата влегоа. Ова не се женски, ова се супер женски! Чето така. Теа. Нема водата. Јес. А гледајте го сега ова, драги мои. Стој, стоп. Hello, baby. Направим го кејфот, мафним, мафним, направим го кејфот, мафним. Мафним. Тоа. Таа ве сака сите. Goodbye, my love. Goodbye. Ова не е ревија, ова е лудница!
Много си сериозна, бейби, много си кул. Само така трябва да се мажите кул. Yes! Аз съм малко лута. Ама тежка е манекенската професия. Yes. Погледни ме во очи. Ке си го отзивам живот, ако не ме погледнеш во очи. Тука насред битола, ке си го отзивам живот, погледни ме во очи. Зашто ми избега? Шо сме важни, шо сме важни. И ова беше колекцијата број 2 за вечерашната модна ревија на Модно студио Анастасија. Ја видовме колекцијата на костими за капење Стефанија, ја видовме четирите најмлади манекенки, три се појавија, четвртата доживеа цивилизацијски шок. Но мислам дека ќе смогне сили повторно се појави. Готово? Не се појавува? Сигурно? Баш ми е жал, ако сум јас кривецот, многу ми е жал. Те молам, појави се, те чекам! Расплакана манекенка. Сите се расплакани манекенки. Окей, Жули, докај сме? Наред е да кажеме дека фризерскиот салон Guns N' Roses во собственост на Гага се потруди за изгледот на младите манекени, а за мојата фризура се погрижи фризерскиот салон Нада и мојот стилист Мери. Колекција број 3. Така. Еве ги нашите галеби. Ревија. Генерални спонзори оваа вечер се Капол Кафе Мексико, во чија палета на производи се првенствено експрес турско и филтер кафе. Производи од лиценца, производи по лиценца на Мексико и Италија. Капол нуди топли пијалоци за ладни времења, ладни пијалоци за топли времења, какао и овошни чаеви. Следува вториот генерален спонзор, а тоа е Техноплан Битола. Понатаму, Мисома, Друштво за трговија и услуги ДОЛ, увоз и извоз, Битола Мак, Енигма Битола, Шикло Комерц, првата приватна печатница во Македонија, Водостопанство Битола, Римани, Пилана Молика, ХМС Стрежево, Макошпет Битола, Албоника Вадарци, Динамо Хит Велес, Цермат Битола, Канди Охрид. Oh, oh, oh.
Vecerna toaleta. Elegant. Не ја гледај толку, очи ќе ти истечат. Не ја гледај толку. Елеганција во движење, модно студио Анастасија.